Универзитетот Гоце Делчев во соработка со Велосипедската федерација на Македонија ќе организира велосипедска трка под мотото „Со велосипед на факултет“. Трката е наменета за рекреативци и лиценцирани натпреварувачи, а право на учество имаат сите заинтересирани граѓани. Всушност, станува збор за еден проект кој што сме во организација и со Велосипедската федерација на Република Македонија, каде што се планирани промотивни активности на велосипедизмот како алтернативна форма, како превозно средство со кое што може да се заштити средината, но и како една активност со кое што сакаме да прерасне во една традиција и омасовување на спортот и на сите заинтересирани граѓани кои што ќе сакат да се вклучат. Преземени се неколку чекори и станува збор за активност која што ќе започне на 27 март во 11 часот, на која што се поканети сите граѓани, сите рекреативци, сите здруженија, сите професионалци кои што ќе се вклучат во оваа трка и веќе сме во контакт, имавме состанок со директорите во предучилишните и основните училишта во Штип, каде што од нивна страна се преземени неколку чекори и во заедничка координација се обезбедени околу 200 учесници од предучилишно и основно образование. На велосипедската трка ќе се вклучат и студентите во овој настан, како натпреварувачи и волонтери во техничка реализација. Универзитетскиот спортски центар, како промотор на спортот и на спортските активности на универзитетот, активно ќе партиципира во организацијата на велосипедската трка, вклучувајќи ги активно и студентите во целиот овој настан. Моментално во наставата по спорт и рекреација овој семестар се вклучени околу 600 студенти во осум наставни центри и ние очекуваме дел од нив да се вклучат активно во целата оваа трка и во целиот овој настан. Дел од студентите ќе се вклучат во рекреативниот и во натпреварувачкиот дел, а дел од нив како волонтери ќе помагаат во техничката реализација на самиот настан. Покрај студентите, активно учество ќе земаат и спортистите кои што во рамките на Универзитетот Гоце Делчев, односно тоа се студентите од студентските екипи, како и професионалните спортисти во клубовите на универзитетот, односно тоа се екипите во кошарка, одбојка и во пинг-понг. Од УГД најавија и дека ќе се формира велосипедски клуб. Во однос на формирањето на клубот, кој ќе биде формиран непосредно по трката, за мене се важни два момента. Тоа се надевам дека најпрво ќе го достигнеме оној квантум кој ќе биде неопходен за формирање на тој клуб, а токму, нели, ова промоцијата на ова трка е во функција на тоа. По формирањето на велосипедскиот клуб, секако приоритет ќе биде соработката со останатите велосипедски клубови во рамките на Македонија и секако регионално. И како момента тоа е подигнувањето на свеста на останатите учесници во сообраќајот, дека сепак и велосипедот е дел од сообраќајот, сообраќајна култура која за жал кај, ете, за нас е, зборам и локално и регионално, е исклучително ниска, така што апелирам на сите оние учесници во сообраќајот да почнат да го третираат велосипедот како, ајде така да го кажем, рамноправно средство за сообраќај. Најавени се учесници од Кочани, Велес и Кавадарци, а за сите учесници ќе бидат доделени награди и признанија.